Апсолутно првата и можеби поважната цел оваа сезона, директен опстанок, ја обезбедивме и така може да се каже дека малку порелаксирано, за разлика од Силе, излегуваме во овој дуел. Едноставно тоа е сон за секој фудбалер, финале, куп, празник, така да очекувам од моите фудбалери да играат слободно, без притисок, едноставно да уживаме во натпреворот и на крај секако да го освоиме купот. Силекс некако ќе биде луд заради тоа што ќе игра бараж и можеби својот гнев на теренот ќе го истури токму во финалето, бидејќи ова е сламка и за докажување, излез во фудбалска Европа. Имате ли стратегија? Па имаме стратегија, го анализиравме Силекс на последните неколку натпревари. Апсолутно е квалитетна екипа, а да не забораваме дека загубивме натпревар во Кратово 3-2, нема ни месец дена од тогаш. Така да ние имаме свои сметки, ние имаме свои рачуни кои сакаме да ги израмниме, што се вели фудбалски. Така да, тоа е, знаете, нема поправен испит, 90 минути, секако има после пенали, меѓутоа нема поправен испит за после да бараме некаков си реванш, така да ќе максимално тактички и паметно треба да го доиграме овој дуел и на крај, нормално, кој ќе биде помудар, потактички зрел, на крај ќе победи. Дали тактиката ќе биде оние нијанси кои што ќе одлучуваат на мечот веќе среда на Филип Втори? Па секако, секако тие тактички нијанси ќе одлучуваат. Да не забораваме дека ова е веќе последен натпревар, дека силите се и психолошки и физички фудбалерите се малку истрошени. Затоа ќе настојуваме да одиграме еден паметен натпревар, значи Академија Пандев да креира шанси, како и на секој натпревар, да ги реализира, а во секој случај и да внимаваме на својата мрежа, едноставно да внимаваме на својот гол.